Наместо да се решава, случајот со тројцата штипски професори веројатно е на пат да се комплицира. Ова откако проструја информации дека логистика на професорите наводно им стигнувала и од опозиционата СДСМ. Колку овде има простор за политика и било која политичка партија е јасно, но оваа информација е стигната и до универзитетските штрајкувачи. Се работи за случај кој ниту сакаме како колеги да добие политичка димензија, ниту сметаме дека има политичка димензија, од проста причина што се работи за луѓе кои 5 години ревносно си ги вршат своите работни обврски на универзитетот и сметам дека секој обид за политизирање е само обид да се девалвира нашиот напор да дојдеме до вистината и до правдината, односно ние да бидеме избрани во повисоко звање. Без оглед што начини за свртување на вниманието има многу, од СОНГ се категорични и денес. СОНГ и денес продолжува со поддршка на тројцата професори, со ист интензитет како и вчера, значи ќе штрајкува Советот на СОНГ со глад. Штрајкот ќе трае се додека не се разреши овој немир случај во врска со тројцата професори. Инаку, здравствената состојба на штрајкувачите, особено на професорите, е очигледна, но на таа тема тие не сакаат да зборуваат. Како ќе се реши овој Гордиев чвор останува да се види, но времето е противник на сите инволвирани во случајот.